Здраво, ова е 382-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Beating Hearts од Жил Лелуш, во кој станува збор за љубовната сага помеѓу локалниот бунтовен тинејџер Клотер и неговата соученичка Джеки, која се повеќе се оддалечува од среќниот крај, штом Клотер заглавува со криминалистичките дејанија завршувајќи во затвор. Меѓутоа, кој животен пат и да одлучат да го одат, ќе им се вкрстат животните патишта на двајцата љубовници и ќе останат повторно заедно. Бесконечно многу итерации на веќе познатата приказна за заљубениците од Ромео и Јулија до Бони и Клајд, од True Romance до Violet Heart, од Badlands до Betty Blue и The Woman Next Door, сме гледале парови на насилници и принцези, односно на лоши момци кои улицата ги направила такви какви што се и несфатени девојки кои не се како другите. Ако додадеме уште еден филм на ова и без тоа бескрајна листа, ништо нема да се промени, па затоа францускиот режисер има тешка задача за себе, поради тематскиот избор вработува љубовна приказна, лесна за поврзување, затоа што секој ја знае, но исто така мора да најде начин да се издвои, бидејќи, како што веќе напоменав, секој ја знае. Епилогот е јасен уште пред да се запознаеме со ликовите. Жил Лелуш се двои благодарение на кадрирањето, неунишливата љубовна сага и одличниот актерски перформанс. Во спротивност ќе беше само уште едно заборавливо и излитено подобие. Ако не се лажам, Джеки и Клотер ги спознаваме во две итерации на нивните 15 и 17 години во Coming of Age сегментот, односно 25 и 28 години кога се возрастни. За пофалва се возрастните облици кои ги глумат одличните Адел Екзархопулос и Франсуа Сивил, кои имаат на располагање поголема палета на емоции со оглед на тоа што го преживеале разочарувањето од невозможноста на љубовта, имаат каежи, огорчености, срам и фрустрации и знаат Адел и Франсуа како да ги искористат во своја полза. Клотер е детерминист, кој уведен дека неговиот животен пат е поплочен со сите возможни девијации и надвор од негова волја е да посака поразличен живот од тој кој смета дека му следува, подучен од суровоста на улицата, иако никој не го присилува да стави пиштол во раката и да посегне по тоа што не е негово, но од брза заработка ќар испаднал тој што има кој да му го штити грбот, а во случај на Клотер тој е гологрб. Ќе има време во затвор да ја согледа дидактиката на филмот, дали ќе ја свати тоа е веќе друго прашање. Джеки е неговата Manic Pixie Girl, која има емпатија со неговите животни избори, но е заглавена во место и добре дојдена е секако вид на возбуда, несекојдневното забрзување на пулсот и понекое забрането овоше, бидејќи презаштитена е од родителот и спасото од колоквијалноста го гледа токму во Клотер. Секој родител го сака најдоброто за своето дете, па затоа таткото на Джеки свесен е дека само во неволји ќе ја вовлече, па радост му причинува кога не се заедно, без да свати дека со таа разделба се лишува неговата ќерка од радоста и љубовта, каква и да е. Ликовите кои да не се повеќе димензионални, сепак се несреќни еден без друг. На визуелен план е акцентира на љубовната искра во формативните години и не баре постои непишан завет помеѓу нив за низ какви животни пермутации да се прегнуваат и ескалира секоја погрешна одлука, тие ќе останат доследни на девизата за да бидат заедно покрај сите препреки, водени од доктринарниот љубовен изговор. Иако е долг филмот, не очекувајте да се навлезе во детална интроспекција на ликовите и евидентирање на сите причинители за фрлање на животот на будниште, затоа што не може да се абстрахира рецидивот дека Клотер само еднаш би завршил со тоа однесување, ако не се вразуми по повикот на Джеки, што е неубедлив и наивен подвиг во секој случај, кој ќе води до толку посакуваниот среќен крај. Не ми соодветствува тој на дотогашната поставеност на бандите и нивната лична одмазда, па кршењето на магичниот круг на реваншизмот е решение кое е нагазено, како и останатите визуелни чинители, но се врти да се поништува претходно напишаното. Си има кратко поглавје меѓу страниците за дисфункционалноста на семејната заедница, за болестите кои ги шири сиромаштијата и немањето можности за просперитет на финансиски не баш добро ситуираните семејства, а останатите ги раздвојува преработеноста, но овие согледби не се дополнително посочени, ниту доразглобени, за да испливаат на површина, но се екзистентни.
Танцовите секвенци како нагласен приказ на нивните љубовни аспирации исто така не се иновација, но и тоа како си ја завршуваат својата намера. Режисерот станува неприкосновен жонглер на клишеата кои ги владее и морам да напоменам едно само потврдување на мојата теорија дека се девалвира филмската естетика со стекнатите болести од снимање на музички и рекламни видеоспотови, каде настанува едно сеопфатно обезвреднување на смисловниот ранг, каде се влегува во масовна продукција на композиции на кадри кои се убави за гледање, но се бездушни и несуштествени, каде нема простор за емоции на актерот да дојдат до израз, освен површноста која е експонирана во кратките резови во кои не само што нема филмот простор да дише, туку не му дава ни на гледачот да земе воздух. Не е во прашање страф од новото, туку сметам дека овие практики ќе водат кон уназадување на еден израз, затоа што и Гај Ричи и Квентин Тарантино, кога се појавија во нивните кратки и брзи кадри, наидоа на отпор на задуцаните филмски традиционалисти од дамнина, но тие ја имаа постмодерната структура на сценаријата, ја имаа нагазената хумореска, беа вешти прераскажувачи и поигрувачи со истите клишеа кои ги вртеа наопаку и попред. Жил Лелуш зема тулумба, ја става на еклер, кој го става над баклава. Вкусно е тоа. Ќе се прејаде човек, но не прави нов рецепт со веќе познатите состојки. Јас не ја фатив еклипсата во 80-тите, но и тоа како се сеќавам на затемнувањето во 90-тите и возбудата од вселенскиот миг дека сите луѓе на секаде во светот ќе искусиме еден космички настан заедно. Композитор на Eternal Sunshine of Spotless Mind, Џон Брион, ги следи во линија емоционалните нишки и со оркестрацијата ги нагласува незадоволствата на ликовите со оглед на тоа што максималистички филм е во прашање или носталгичноста од минатото со пијаното, меѓутоа мора да се пофали музичкиот избор кој се граничи со невозможност да се добијат правата на сите тие прекрасни творби на кои се пушта иглата, односно музичка капсула составена од композиции на Soft Cell, Billy Idol, Prince, Falco, Alan Parsons Project, Deep Purple и тоа со Child in Time, со коректна употреба на извиците, се реплицираат Карпентеровиот скор и користат хип-хоп творби на Nas и Lil Kim кај возрастните ликови и секако лајтмотивот со композицијата Forest на The Cure, која си го најде своето место и во наративот на делото. Кинематограферот Лоран Тенги беше камерман кој го учеше занаетото Такси, Шејтан, Транспортер, кој денес е кинематографер на Happening и Емануел, што значи дека има големо искуство со работа на акциони филмови, па затоа и кратките кадри во кои бликаат колоритните бои на многу веш начин ги доловува, меѓутоа неговата естетика во овој филм повеќе ми е блиска до своевидната естетика на музичките видеоспотови или реклами, што за мој вкус не е кој знае каков придонес во филмскиот јазик, бидејќи не е спорно владењето на скапата технологија, спорна е длабочината на естетскиот израз кој е убав за око, уловено од камера која никогаш не мирува, константно е во движење, налик немирните души на ликовите. Монтажерот на The Stronghold и My King, Симон Жаке, се надоврзува на вибрантната и исполирана фотографија со кратки резови за да создаде едно флуидно темпо во монтажата, да го задржи адреналинот, за дури и кога во игра се зумовите на танги да најде начин да создаде незапирливо течение со кое ќе ги држи ангажирани и гледачите кои немаат внимание, но неговите вештини не се доволни за да се зацкрие епигоналната приказна на француските Бони и Клайд. Во овој непотребно долг 3-часовен филм. Жил Лелуш е реномиран француски актер кој застана и зад камерите уште во раните 2000-ти, кога ја доби шансата да учествува во антологијата Zero One од 2003 година, продуцирана од Лук Бесон, за првиот потфат како режисер на долгометражен филм да му биде комедијата Нарко од 2004 година за нарколептичарот кој може да заспие секаде. Учествува со уште еден негов краток филм во антологијата на неверните мажи The Players од 2012 година. Вториот негов долгометражен игран филм е Sink or Swim од 2018 за 40 годишниот депресивен маж кој смислата во животот ќе ја пронајде кога ќе се приклучи на тим на синхронизирани пливачи кој го започна фестивалскиот живот во Кан, освои една награда Сезар и беше номиниран за Европски Оскар.
Комичните елементи биле доминантни чинители во неговите филмови, затоа и јас го знам како актер од филмовите на Квентин Дупие, а вие сигурно го знаете како гласот на Обеликс, но кога режира, иако доминираа во минатото комичните елементи, во прашање беа несреќни ликови кои се во постојана потрага во извориштето на спокојот во животот, без разлика дали е спиењето, пливањето или љубовта со саканата личност, во прашање се обседнати трагачи по смислата на постоењето и ништо друго не ги задоволува. Делото од една страна има примамлива визуализација со нехумано речиси 3-часовно време траење, кое го ближи до мини-серијал отколку до филм, ќе биде допадлив на око за љубители на блокбастери и на гледачи на филмови од филмските фестивали, само што едните ќе уживаат во едностранноста на љубовната приказна, а другите ќе се нервираат зошто е толку плитко напишан филмот, но сите ќе се согласиме дека актерската екипа беше на рамниште на доделените задачи во нивните ликови кои не се за повеќе кратна употреба. Филмот имаше својата премиера во официјалната селекција на Кан, каде не освои награда, што е сосема разбирливо, затоа што таму се бара уникатен артистички пристап, а потоа беше прикажан во Цирих, Гетеборг, Ротердам, беше номиниран за 13 награди Сезар, од кои освои за споредна машка улога за Алан Шабат, а Канал Плюс и Франс Синема го продуцира 35 милионскиот буџет, кој беше примамлив за око на Netflix. Турбулентна љубовна приказна за два лика, чиишто погрешни одлуки ќе бидат причинител да се оддалечат еден од друг, но и во најочајувачките околности, заљубениците ќе најдат начин да испишат заедничка иднина, затоа што едно срце бие со ритам за двајца. Ако морам да го евалуирам, тогаш Beating Hearts од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 382-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете во каналот, последните и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!